Која е постапката за жртва на семено и родово базирано насилство да добие бесплатна правна помош? Бесплатната правна помош е правна помош финансирана од страна на државата, која што опфаќа ослободување од платење на трошоци за водење на судски и управни постапки. Бесплатната правна помош е воспоставена и регулирана со Законот за бесплатна правна помош. Истата го олеснува пристапот до правда за граѓаните, значи овозможува остварување на загарантираното право на пристап до правда. Доколку не постои бесплатната правна помош, лицата кои што се слабо имотни, кои што заради определени материјални прилики не се во можност самите да ги надоместат овие трошоци во судските постапки, би имале потешкоти, односно би се сочеле со проблем да пристапот до правда. Токму затоа Законот за бесплатна правна помош го уредува на мощне детален начин, ја уредува самата постапка. Како и категориите на граѓани и условите кои што може истите да ги исполнуваат за да им биде истата одобрен. Истата е достапна за сите граѓани. Дали секоја жртва на семено и родово базирано насилство може да добие бесплатна правна помош или треба да исполнува одредени услови? Кој? Во принцип, секоја жртва на семено и родово базирано насилство може да добие бесплатна правна помош. Меѓутоа, треба да правиме разлика за видот на постапката за која што жртвата има намера да отпочне постапка. Доколку на жртвата е необходно потребно да поведе постапка за изрекување на привремени мерки за заштита од семено насилство, која што постапка представа посебен вид на граѓанска постапка, односно вонпарнична постапка, во тој случај законот прави еден исклучок. Доколку самиот барател е евидентиран како жртва на семено насилство, во тој случај со приложување на потврда на жртвата и се на барателот му се одобрува бесплатна правна помош за водење на оваа постапка за изрекување привремени мерки без да се испитува неговата материјална состојба и материјалната состојба на членовите на неговото семејство. Во сите други случаи, кога барателот има потреба од покренување на поврзани правни прашања со оваа проблематика, како например разводот на брак, старателство, издршка на децата, делба на заедничкиот имот со лицето кое што може би го извршило насилството или пак надоместна штета, во сите тие случаи барателот кој што е жртва на семено насилство подлежи на истите принципи, значи неговата материјална финансиска состојба ќе се утврдува како и за секој друг барател. Значи, законот прави исклучок само во однос на постапките за изрекување привремени мерки за заштита. Тука нема да се испитува неговата состојба, односно на секој барател кој што ќе приложи соодветна потврда ќе му се одобри секундарна правна помош. Што е разликата помеѓу примарна и секундарна правна помош? Бесплатната правна помош може да се јави во два облика, како примарна правна помош и секундарна правна помош. Примарната правна помош, која што ја даваат овластени лица на Министерството за правда, овластени здруженија за давање на бесплатна правна помош, како и правни клиники во состав на правните факултети, кои што се регистрирани во регистарот на даватели на примарна правна помош, кои што се води во Министерството за правда, истата се состои во давање на општи правни информации, давање на општ совет како да се реши определено правно прашање, да се идентификува дали на вистина барателот има дали на вистина прашањето на барателот е правно прашање, соодветно да се адресира, да се упати до одреден надлежен орган барателот, исто така и составување на и помош при составување на определени формулари и образци, заповедување на определени управни постапки, составување на определени преставки до одредени државни органи и така натаму. Значи, додека секундарната правна помош ја даваат исклучиво адвокатите, кои што се регистрирани во регистарот за давање на секундарна правна помош, кој што се води во рамки на Министерството за правда. Секундарната правна помош настапува во некој момент кога ќе биде одобрена секундарната правна помош од страна на надлежното подрачно одделение на Министерството за правда, со издавање на соодветна потврда за одобрување на секундарна правна помош на барателот
и со назначување на самиот адвокат од нашиот регистар и организирање на првата средба помеѓу странката, барател и самиот адвокат во посредство на овластено лице на Министерството за правда. Дали корисниците сами си бираат адвокат или им се доделува од Министерството? Со актуелниот закон за бесплатна правна помош од 2019 година, назначувањето на адвокатите се врши од страна на подрачните одделенија на Министерството за правда, по азбучен ред од редот на адвокати, од адвокатската заедница која што се наоѓа на подрачјето на кое што барателот има живеалиште или престојувалиште. Достапување на сила на актуелниот закон, во поранешниот закон изборот на адвокати се вршеше, се даваше предност, значи, на по избор на самиот барател, кој што даваше изјава за тоа дека сака одреден адвокат од листата на адвокати да го застапува понатаму, меѓутоа сега со цел да им се даде да се овозможи, значи, сите адвокати да преземат да бидат назначени, значи самиот избор се врши по азбучен ред согласно правилникот за начинот на назначување на адвокат. Што доколку не се задоволни од адвокатот и сакаат да го сменат, дали Министерството ги покрива трошуците за нов адвокат? Секако законот дава можност назначениот адвокат да биде променет, било по избор на самата странка, било по наоѓање на овластеното службено лице, доколку самиот адвокат не ги исполнува своите обврски одговорности согласно законот за бесплатна правна помош, како на пример доколку постои нетрпеливост помеѓу него и странката, доколку странката увиде дека неквалитетно ја дава или пак овластеното службено лице од Министерството за правда утврди дека назначениот адвокат неквалитетно ја пружа секундарната правна помош, дека не се движи во рамки на одобрената секундарна правна помош заради која што е назначен, секако дека постои можноста тој да биде сменет. Со самата промена на адвокатот, значи Министерството за правда носи решение за промена на адвокатот и се назначува новиот адвокат кој што ја презема работата од адвокатот кој што дотогаш бил назначен. Назначениот адвокат кој што се променува има обврска се до да ги заврши оние дејства се до дека ново назначениот не ја прими работата. Во тој случај на ново назначениот адвокат му се исплатува надомест за оние дејства кои што ги презел од моментот кога е назначен со потврдата се до завршување на постапката. Па ќе му се исплатат трошоците и на оној адвокат кој што е променет до моментот доколку е соодветно оценето дека се движел во рамки на, мислам, ќе му следува и на едниот и на другиот надомест на трошоци, зависно од она што е сработено. Колку трае процесот од поднесување на барање до добивање на бесплатна правна помош? Па самиот законот за бесплатна правна помош определува рок од 15 дена од приемот на барањето за секундарна правна помош, овластеното службено лице да го испита барањето, да се обрати до надлежните институции, да прибере податоци за имотната состојба на барателот и да издаде потврда за одобрување на секундарна правна помош или известување за одбивање на секундарна правна помош, доколку се утврди дека барателот не ги исполнува законски предвидените услови. Секако дека тој рок може да се продолжи доколку овластеното службено лице оцени дека има потреба од прибавување на дополнителни податоци, бидејќи не секогаш рокот од 15 дена, значи, можно е да дојде до негово продолжување, доколку зависи од природата на предметот, доколку се работи за посложен предмет, доколку има потреба од прибавување изјави од самите странки и така натаму. Колку жртви досега побарале и добиле бесплатна правна помош? Во однос на бројот на оваа категорија на баратели, Министерството за правда согласно законот нема обврска да води некоја посебна евиденција токму за оваа категорија на баратели. Меѓутоа може да се каже дека нивниот број не надминува 10% од примените барања за секундарна правна помош, од причина што
Znači, ne je predvidena nekakva obrska, se vodi posebna statistika, međutim, nije kako Ministerstvo za pravda pri obrabotka na predmetite, pri isplatuvanju na trošocite na advokatite, se srećavame so ovoj vid na postapke, konkretno postapkite za izrekuvanje privremeni mirki, znači pri utvrduvanje na trošocite na samiot advokat, go sledime tekot na postapkat i možem da kažem deka od onije baranje koji što bile odobreni, vo golema mera site bile uspešni. Значи со успех назначениот адвокат ја завршил постапката, односно бил усвоен предлогот на барателите да се изречат привремените мерки и донесени се соодветни одлуки со позитивен исход за барателите. Дали оваа услуга е на располагање во сите градови низ земјата и ако не, каде е достапна и како жртвите од другите градови може да ја добијат? Да, имаме 34 подрачни оделенија на Министерството за правда низ целата држава. Значи, скоро и да нема град каде што ова помош не е достапна. Секако не сите од овие одлучуваат мериторно по примените барања, бидејќи имаме подрачни оделенија каде што немаме овластени лица, сепак странката може да дојде тука да добие примарна правна помош од страна на вработените, меѓутоа не сите подрачни оделенија се и овластени да одлучуваат по примените барања за секундарна правна помош, во тој случај некои од подрачните оделенија ги прибираат податоците за имотната состојба на странката и го праќаат на надлежно одлучување до соседното, односно до најблиското потрошно оделение кое што има властено лице за да може да одлучи повременото барање. Инаку во принцип, речи си, целата територија е покриена.